Подрачните училишта во регионот спремни за редовна настава. Повеќето имаат повеќе простор отколку ученици и можат наставата да ја организираат со физичко присуство без никакви последици. Ова денес за телевизија Старко потврдија неколку директори на училишта во регионот. Да, ние, нашето училиште, Осмо училиште Синиша Стоилов, во целост подготвено да ги прими учениците од 1 септември. Располагаме со доволен број на просторен капацитет, доволен број на наставен капацитет, со подготвени сме со антисептички средства, со заштитни маски, со просторни услови, буквално непречено да се одвива на воспитно-образовниот процес, почнувајќи од 1 септември. Дури сме подготвени, наставата да ја разделиме во две смени. Стартот на учебната година беше повод за состанок во Карбинци помеѓу градоначалникот, директорот на училиштето и родителскиот совет. Заеднички став е дека наставата треба да се одвива во училиште, зашто постоеле идеални услови. Имаме две деветолетки, тоа е во село Крупиште и во село Карбинци, и доколку се земе во обзир дека просторните услови и бројот на ученици дозволува да се одржува физичко присуство на децата, односно конвенционална настава. Значи, зазедовме став како општина и као училиште. Нормално, овде беа консултирани и родителите и советот на училиштето да во општина Карменци се одвива, почнувајќи од 1 септември, редовна настава по соодветни протоколи кои што ќе бидат дадени од Комисијата за заразни болести. Малку ученици, а многу простор има и во сите штипски подрачни училишта. Ние веќе како училиште, врз основа на условите кои ги имаме, како централно и со две подрачни училишта, еден од моделите е изводлив кој може да се изведе наставата. Нормално е дека во подрачните училишта, каде што бројот на децата по паралелки е многу помал, е многу поизводлива физичката настава, отколку во централните училишта. Меѓутоа, ние веќе формиравме тим, наречен COVID-19, врз основа на кој ќе ги одредиме условите и начинот на реализација на наставата. Сепак, дали ќе им се дозволи нови училишта да организираат настава со физичко присуство, ќе се знае по одлука на Комисијата за заразни болести и Министерството за образование. Оттаму пак и денес ја одложија средбата на која требаше дефинитивно да ги утврдат протоколите за старт на новата учебна година.